Почитувани граѓани, општина Прилеп и јас како градоначалник водиме сметка за сите граѓани не само во градот, туку и во населените места, за условите за нивниот живот и подобрување на условите и стандардот на сите граѓани. Така денес сме во населеното место Мало Коњари, каде што разговаравме со граѓаните од оваа местна заедница за сите проблеми што ги имаа порано, што направивме и што треба да направиме во иднина. Да кажам само дека во насока на ова, општина Прилеп исплати навремено и неселективно околу 6 милиони денари за претрпените штети на граѓаните што во 2018, 2019 година се случи токму на овој регион, Мало Коњари, Големо Коњари, населбата Варош, каде што за прв пат од постоењето на општина Прилеп од својот буџет исплати средства кои што ќе ги намалат штетите на овие граѓани од овие населени места. Исто така, и од буџетот на Владата на Република Северна Македонија беа издвоени 39 милиони денари токму за претрпените штети во 2018, 2019 година во овие населени места Мало, Големо Коњари и Канатларци, каде што граѓаните добија дел од овие штети што се случија во тие две години. Но не завршуваме тука. Оваа година со градежната офанзива што ја направи општина Прилеп во градот и во населените места, можеме да се пофалиме дека и во населеното место Мало Коњари асфалтиравме улици во должина од 1200 метри, каде што се заокружи оној дел од потребните улици што требаше да бидат асфалтирани оваа година. Но најважно од се е правењето на секундарната канализациона мрежа што треба да се заврши оваа година во населеното место Мало Коњари. Имено, во тек е постапката, значи јавната набавка, преку општина Прилеп, аплицирана во Министерството за транспорт и врски, преку Светска банка, одобрени се околу 9 милиони денари, каде што ќе се направат 204 приклучоци во ова населено место, каде што на задоволство на граѓаните, мислам дека до крајот на летото и почетокот на есента оваа работа ќе биде завршена. Во Мало Коњари е направена примарната мрежа, а сега треба да се направи секундарната и терцијалната мрежа. Тоа во најкус временски период, благодарение на локалната самоуправа и Министерството за транспорт и врски, во текот на месец јули и август месец тоа ќе биде направено од страна на локалната самоуправа и од транспорт и врски. Во нашето населено место Мало Коњари, на нашето барање, локалната самоуправа се одзва, кој што се асфалтира пат од 1200 метри, остануваа уште 500-600 метри. Додека со уличното осветлување, тоа оди континуирано, во секој временски период се места сијалици.